Кандидатот за градоначалник од СДСМ за општина Штип Благој Бочварски на денешната пресконференција истакна дека еден од трите приоритетни проекти во неговата програма е изградба на брана на река Отиња, која е долгогодишна желба на граѓаните на Штип. Свесни сме дека локалната самоуправа нема доволно средства за реализација на овој проект, меѓутоа овој проект влезе во програмата на оваа нова реформска влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз, со што се заложи дека ќе даде финансиска подршка за изградба на брана на реката Отиња во Штип. Штип е еден од градовите, од поголемите градови кои што во својата близина нема природно или вештачко езеро или било каква акумулација на вода, така што ова е одличен проект за нашиот град. Тој истакна дека изградбата на браната на река Отиња ќе придонесе за намалување на неколку степени на високите летни температури, а исто така ќе се ублажат и екстремните ниски температури во текот на зимата. А реката Отиња, која е поминува низ централното градско подрачје, ќе има и постојано свој биолошки минимум. Овој проект е многу важен за нас и веднаш ќе се зафатиме со завршување на експроприацијата, која што е почната пред десетина години, и веднаш ќе ги доработиме проектите и ќе изградиме брана со околу 3 милиони метри кубни вода, која што ќе биде водено огледало и ќе даде многу нов квалитет за нашиот град, за Штип. Бочварски додава дека проектот ќе чини 5 милиони евра, од кои 1 милион евра ќе се обезбедат преку пренамена на средствата од самопридонесот, а останатите средства ќе ги добијат како подршка од државниот буџет. На пресот на кандидатот за градоначалник за Штип од СДСМ Благој Бочварски со писмено соопштение реагира од ВМРО-ДПМН. Бочварски и неговата матична партија не престануваат секојдневно да изненадуваат со нивните кампањски и популистички предизборни ветувања. Очигледно Бочварски не следел што се случува во минатиот период или бил премногу мал за да знае дека во време на градоначалникот Димитар Ефремов од СДСМ беше распишан референдум за пренамена на парите од самопридонесот за изградба на брана. Но самите членови на СДСМ гласаа против иницијативата на нивниот градоначалник, а нивниот следен градоначалник Панде Сарев даде позајмици на јавните предпријатија од парите на местниот самопридонес, собрани за брана. Изградбата на брана на Отиња веќе влезе во програмата на владата на ВМРО-ДПМН уште во 2016 година и истата беше предвидено да се гради во 2017 година. Сето ова говори колку Бочварски не ја познава работата на локалната самоуправа и колку не е во тек со развојот на настаните во минатото, стои во реакцијата од ВМРО-ДПМН.